Иконата е светлина на мудроста и мисла на духот. Настанала од цивилизацијските достигнувања на антиката, преку средновековието, се до денес, како приказ на световната реалност. Прилеп располага со голем број културни објекти, кои сте навистина презентер на она што било создадено во текот на минатото, но и на она што се создава денес. Еден од културните објекти кој што навистина предизвикува интерес не само кај македонските посетители, туку и кај странските, особено оние кои што доаѓаат од Германија, Англија и од другите европски земји, е галеријата на икони. Вистинско богатство се крие тука, во оваа галерија на икони. Икони и друг археолошки материјал, но и одеждата на еден од македонските архиепископи. Навистина е интересно да се ѕирне тука, во галеријата на икони, за секој наш гледач да се запознае со што ние располагаме. Еден од најубавите објекти во Македонија каде што се сместени икони или галеријата на икони, тоа е галеријата Баба Неделина училиште во Прилеп. Зошто го реков ова е Баба Неделина? Објектов така е назначен или овај насловен, бидејќи некогаш ова било старо училиште или првото женско училиште во Прилеп. Изградено 1881-82 година со помош на занаетите во Прилеп, било првото женско училиште. Во целиот период додека обстанувало овај објект, било училиште, меѓутоа 60-те и 70-те години објектот е напуштен, руиниран, така да го преземе Завод за заштита на споменици на културата и музеот Прилеп, прави една програма проектна и го наменува за галерија на икони. Зошто за галерија на икони? Па на територијата на општина Прилеп има преку 5 до 6 илјади икони, од кои 2100 икони регистрирани како споменици на култура, така да редно беше ова културно наследство во помала форма да го прикажеме на македонскиот народ, па и пошироко. Значи, во галеријата моментално се наоѓаат 66 репрезентативни икони од депото на Заводот за заштита на споменици на култура, како и неколку икони од Македонската православна црква, односно од тукашната блиска црква Свето Благовештение. Хронолошки се поделени од 16 до 19 век, а во аглите постојат и 4 витрини кои се со археолошки артефакти, со етнолошки и со библиофилски материјал. Сите заедно прават една извонредна целина и галеријата представува еден символ во Македонија. Thank you.
галеријата во суштина или водењето во галеријата започнува со оваа фреска на Архангел Гаврил. Фреската е од археолошките ископувања од манастирската црква Свети Архангел Михаил во Варош. Тоа е еден извонреден ангел, потекнува од втората половина на 12-тиот век, нешто е постар од Курбиновските ангели во Преспа и представува ремек дело на комненската уметност. Го поставивне овдека, покрај иконите, бидејќи представува реков ремек дело, а беше на изложба во Париз, Лондон, Стокхолм, Њујорк, каде што ја представуваше македонската култура од овој жанр. Водењето на иконите во суштина почнува со оваа икона, Богородица со Христос. Иконата е од 16 век. Класичен тип на византиска икона или поствизантиско сликарство со долг нос, ококорени очи и поглед вперен право. Иконата била оштетена, забот на времето ја уништил и сликарот ја насликал на истата икона Исус Христос од 17 век. Нашите конзерватори откриле дека на таа икона има двојна икона и на нова штица ја пресликале, ја превадили, ја конзервирале оваа икона за Корпус Деликти, го прикажуваме тоа. Значи, иконите се аскетски прикажани, ликовите. Штетната икона исто така потекнува од 16 век, Богородица со Христос, од класичниот период на поствизантиското сликарство. Меѓутоа, ова икона е изработена на платно, тоа може да се види меѓу плексигласи. Икона е стара околу 400 години и благодарение на нашите конзерватори успеаме да ја сочуваме и ова богатство да го прикажеме на пошироката јавност. Овдека имаме еден триптихон, или икона од три дела, каде што е прикажена Богородица со Исус Христос, а од лево и десна страна се Свети Атанасија, Свети Никола, Свети Димитрија и Свети Ѓорѓије. Напомнав дека предходните икони, сликарот аскетски ги представил ликовите, тоа е борба за некоја идеја. Овдека Богородица е представена како една млада жена, облечена во царска императорска облика, со круна на главата, со бисери дијаманти, со позлатен мафорион, а Исус Христос е не како детенце, него представен е како престолонаследник со атрибутите, кралски атрибути и атрибути на црквата. Во суштина тука е прикажана Богородица како царица, а прикажана е типот на византиските царици. Се наоѓаме пред иконата Свети Ѓорѓи Полошки, викаме Полошки бидејќи е донесена од Полошкиот манастир кој што сега се наоѓа во Тиквешкото езеро. Ова е престолна икона, иначе многу редок приказ на Свети Ѓорѓи како седи на престол. Инаку во суштина Свети Ѓорѓија религиозно се прикажува како конјоник и ја убива ламијата и ја спасува царската керка. Меѓутоа тука е прикажен како велмош кој седи на престол, со десната рака го држи символот на христијанството, а со левата рака се подпира на балчакот од сабјата. Лево и десно во 16 сцени прикажен е животот на Свети Ѓорѓи. Во суштина Свети Ѓорѓи е историска личност, е генерал на Римската империја и војува со своите легии во Палестина. Меѓутоа го примил христијанството како собствена религија, без се уште да е признато христијанството како државна религија во Римската империја и по наредба на императорот Диоклетијан, убиен е
297 година во нашата ера. Иначе моментално заштитник е на англиската и на бугарската армија. Еден од најубавите експонати во галеријата, па можда и во Македонија, е овој деисизен чин, или уште се вика епистол или епистил. Во суштина, зошто го викаме деисизен чин? Затоа што централната сцена, Исус Христос седнат на престол, лево и десно Богородица и Свети Јован Крстител, тоа е во суштина централната сцена на тој епистил или деисизен чин, а симетрично лево и десно се апостолите Христови, иконата или чинот е изработен во 1535 година од тогаш многу познат иконописец Јован. Иначе, овај потекнува од селската црква Свети Никола во село Зрзе и не е чудно, бидејќи во Зрзевскиот крај, посебно во манастирот Свети Преображение Спас, Свети Спас, постои специјална сликарска школа која е позната во Македонија и отаде произлезени се многу познати икони, меѓу кои Исус Христос од 1293 година и Богородица Пелагонетиса од 1422 година, кои моментално се наоѓаат во музеот на Македонија во Скопје. За мене иконата Богородица Пелагонетиса представува Мона Лиза на Пелагонија. Меѓутоа и ова ремек дело на овај архиѓаконот Јован, човекот има изнореден смисол за прегледот, за носијата, за физичкиот дел на личностите. Боите, видите колку се складни, а жолтиот дел во суштина се танки листови на злато кои се со посебна техника се нанесуваат на иконите. Значи, ова представува врвно дело во македонскиот иконопис и има голема уметничка и материјална вредност. Исто така, многу познати икони, се и овие две икони изработени од непознат мајстор, тоа е Исус Христос и Богородица со Христос, изработени 1775 година. Карактеристично е што Исус Христос во левата рака ја држи сферата, односно земјата. Земјата е круг. Значи, православната црква ја признава земјата како круг за разлика од, или како сфера за разлика од католичката црква, каде што земјата не се признава, се мисли дека е плоча, дека е носи некој кит или некој вол. Меѓутоа, земјата во православната црква е призната како сфера и Христос учествува во стварањето на светот. Овај Прилеп дал многу познати иконописци, како што е Адамче Зограф или Адамче Јанов Најдов, кој што е карактеристичен по своите златни бои. Тоа се неговите Кирил и Методија, Свети Трифон, легувањето на Исус Христос во Јерусалим, Света Троица. Овие икони се порачани икони. Свети Трифон, да речеме, вика сија икона или ова икона ја прилажил еснафот меанджиски рикиджиски во 1868 година. Ова икона е подарена од еснафот Тутунџиски. Знаеме дека Прилеп е центарот на тутунската индустрија во Македонија. Понатаки следува една извонредна икона од еден познат иконописец од Тресонче. Се вика Мајстор Дичо. Представен е Јеремонакав Самуил. Во суштина, тој не е светец, живее и работи на Трескавец и го изработена 1854 година, представува ремек дело во сликарството на Зографот Дичо. Следуваат неколку литијски икони, воведување на Богородица во храм и големите празници, тоа се двојни икони. Во суштина, што значи литијски икони? За време на големите празници, како што се Великден, Дуов, Ден Божик и така натака, постои една процесија на носење на икони и бајраци околу црквата. Тоа се вика литија и затоа тие икони се нарекуваат литијски или процесни икони.
се наоѓаме пред иконата Богородица со Христос. Ова икона потекнува од втора половина на 19-тиот век. Меѓутоа, убавото е што престолна е иконата, меѓутоа потекнува од кадрите и сликарството од 13-тиот век, значи копија, да не речемо 13-тиот век, за време на палеолозите во Византија, а палеолозите се мецени, исто како што се во Фиренца, фирентинските мецени на Лоренцо Медичи, така се и мецени палеолошките императори. Значи, потекнува од 18 век, меѓутоа композицијата е од 13 век. Тегуваме во класичниот период на 19 век, каде што се прикажани иконите на Меркурија и Катерина, основоположниците на христијанството, императорот Константин, неговата мајка Елена, и големите празници или сцени од животот на Исус Христос. Оваа икона и уште четири, значи четири со се оваа икона, е од познатите, од тајфата на познатиот крушевски мајстор Коста Атанасов. Изработени се 1833 година по порачка од граѓаните или мештаните на Варошките цркви за црквата Свети Димитрија. Значи, сликарот има извореден преглед на сцените. Многу добро ги подредил. Значи, перспективата, анатомијата на личностите, облеката и така на така, прикажени се сцени од благовештанието, раѓањето на Исус Христос, светнувањето Христово, крштевање, преображување, вознесувањето на Лазар, влегување во Јерусалим, распетување, распети или распнувањето на Христос, симнување од крсот, оплакување и последната сцена е оплакување на Богородица. Меѓутоа, многу важен надпис има на самата икона. Вика вака: ова божествена икона е приложена во храмот Свети Велики Мученик Свети Димитрија, денесен Варош. А платец бил некој Спасе Пурде, што значи дека и денеска има фамилија Пурдевци во Прилеп, односно значи дека по ова можеме да ги пратиме и градските фамилии на Прилеп. Значи, се наоѓаме пред иконата Христофор или Христоносец. Иконата потекна од втора половина на 19-тиот век, нема некоја голема уметничка вредност, меѓутоа карактеристично е што е многу, многу ретка икона во Македонија. Јас досега не сум ја сретнал никаде како икона, сум ја забележал само на една фреска. Иначе се има своја приказна иконата. Значи, Исус Христос поминувал покрај некоја надојдена река. Не можел да ја помини, меѓутоа во близина на реката живеело некое канибално племе со кучешки глави. И од моќта, од силината на Исус Христос, еден од двоините станал и го качил на рамо и го пренесол преку реката. И затоа се вика Христо Носец или Христо Форос. Се наоѓаме пред група од неколку икони од мајсторот Јован Атанасов или уште како што се потпишува Јован Прилепчанин. За мене Јован Прилепчанин или Јован Атанасов е еден од најплодните фреско или иконописци на територијата на Македонија, посебно на територијата на Прилеп. Бил калфа кај прочувениот мајстор Адамче, покажав назад Адамче Зограф, човекот го изучил за најд. Неговите богородици, неговите ликови, неговата колоритност преминува во фантазија. Од, видите, од десетици буи направил една хомогена слика или една икона, како да бил ученик на самиот Ежен де ла Кроа, кој во суштина е основоположник на романтизмот во сликарството во Европа. Неговите ликови се идентични. Богородица прикажана како една млада жена, Исус Христос детенце. Еве и на другата икона ликовите се исти. Ете го Архангел Михаел, ете го Архангел Михаел. Ете го Свети Никола, па Свети Никола бил, Свети Архангел. Значи, човекот постигнал совршенство во прикажување на перспективата, анатомијата на ликовите, болусот на ликовите,
а Богородица, представена како млада жена, после долго испитување, откриме дека во суштина Богородица е неговата жена, му послужила како модел за изработка на понатамошниот тек на икон. Се наоѓаме пред така наречена плаштеница или Ерусалимско платно. Ерусалимското платно е сложена композиција или сложена сликарска уметничка работа. Има шема, во суштина тука почнува со представата стварањето на светот. Адам и Ева во рајот, првиот грев кај што Адам, односно Ева, му го дава јаболкото кое змијата и го дала забранетото на Адам, и избркувањето или изгонувањето од рајот. Потоа потопот и Ноевата арка. Старозаветни сцени, Авра, Богородица сцени, кај што ја придржуваат старозаветните пророци и кралеви Давид и Соломон, затоа што Богородица има царско потекло. Па смртта на Богородица, сцени од пеколот, Варвара и Катерина, Свети Ѓорѓија, оплакување на Исус Христос, симнувањето на Христос, Свети Димитрија, три светители, раѓањето на Богородица, сцени од животот на Исус Христос и така натака. Главна сцена е Ерусалимските храмови и распнувањето на Исус Христос, а носечка сцена е второто пришествие или второто доаѓање на Исус Христос на земјата, меѓутоа сега како цар судија седнат на престол и во вид на персонификација пуштена рака која држи кантар или вага, а лево и десно се седнати апостолите, меѓутоа сега како поротници. Знаеме дека од религијата Архангел Михаил ги зема душите. Архангел Михаил е представен во стоечка позиција, со копие во рака, и ги пречекува душите. Во зависност, човекот што правил на земјата. Ако правил лоши дела, Архангел Михаил го праќа во пеколот, каде го пречекуваат ѓаволи, лами, зми, пламени и така натака. А ако правил добри дела, го пречекува Свети Петар и со клучевите ги отвора рајските врати и го пушта во рајот. Во овој простор, кој е спој на духовното и културното, посетителите, освен извонредните икони, можат да ги видат и археолошките артефакти, сместени во две витрини. Како што напомнавме во почетокот, во галерите има 4 витрини во 4 агли. Ова е првата витрина, каде што се сместени археолошки артефакти, сите врзани со религијата. Значи, тука имаме приказ на крстови, на метално иконче, исто така уште едно метално иконче, пафти метални. Меѓутоа, во овој агол се наоѓаат две глинени постави, или тоа е обод од чуп, или питос го викаме ние, каде што е отиснат крст, потекнува од 4-5 век. Зошто е тука поставен? Значи, многу важно е, во Македонија христијанството е признато како државна религија во многу раниот 4 век, одма после признавањето 313 година како државна религија на целата територија на Римската империја. Не се заборавени ни етнолошките, ни етнографските предмети. Се наоѓаме пред витрината каде што се прикажани етнографски или библиофилски материјали. Тоа се стари книги, Библија, требници, октоиси, троделно иконче или триптихон, крок и цртеж на Исус Христос, метални предмети, како едно извонредно иконче со сребрена футрола. Среброто е изработено филигрански, иначе потекнуо од првата половина на 19. век. Представена е Богородица со Христос. Значи, уште две витрини од етнолошки материјал. Во суштина, ова е материјал собран во 50-тите години од мајсторот Јован Атанасов.
То се на разни четкици, кистови, струшки, камени, тулумбичина, делови каде што чувал мајсторот бои, то се оригинални бои, керамични бои, живински бои, како и крок и цртежи. Многу вредни се, бидејќи останале компактни од мајсторот и знаеме на кој и каков начин мајсторите сликале. Витрина е со етнолошки предмети, меѓутоа врзани со религијата. Значи, тука се наоѓаат најразлични крстови, каделници, сан, лајче за причесна, ноже за сечење на фора и така натак. Многу интересен е овој сребриен сан, некаде е купен 1841 година, а поклонет на манастир Трескавец 1861 година. Во галеријата на икони, посетителите имат можност да ја видат архиерејската одежда на архиерејот на Македонската православна црква, изложена оригинално со сите придружни елементи. Секоја одежда, секоја парче има своје име. Долниот дел се вика хитон. Поголемиот дел химатион. Ова парче се вика сакос. Овој дел се вика омофор. Еве уште еден омофор. Партерица или бастума што ја носи архиепископот. И архиепископската капа се вика митра. Во суштина оваа капа е копија, а оригиналот на митрата или архиепископската митра од Македонија се наоѓа во Бугарија. Бугарите ја опљачкале 1917 година од Охрид и не ни ја дават нас. Таа е изработена сета од злато, дијаманти, бисери и други драги камења. Самите бугари ја проценили на 35 милиони евра. За нас не се толку важни парите, колку што е важно да не вратат таа митра, бидејќи таа припаѓа на Македонската православна црква и на македонскиот народ. Галеријата на икони во изминатиот период стана привлечно место за бројните посетители и делегации од земјава и странство, кои доаѓаат да се запознат со нашето извонредно културно богатство. До сега имало околу 10.000 домашни и странски гости, НАТО представници, студенти и ученици од основните и средните училишта. Галеријата на икони е и простор за едукација на младите, за религијата и духовноста во Македонија. Се заминуваме од галеријата на икони. Добивме навистина извонредни податоци за нашето културно богатство, за се она што го поседуваме во галеријата на икони, единствениот културен храм во нашиот град, каде што се презентираат икони и други археолошки артефакти. Се надеваме, почитувани гледачи, дека добивте впечаток за што се работи и што се е презентирано во Прилепската галерија на икони. Културно место. Место каде што секој посетител, особено странците, ќе може да се запознае со историјата на Македонија, но и со богатството кое што Македонија го поседува и го презентира. Токму тие посетителите да разберат се она што имаме ние во минатото, што имаме денес, но и што ќе го презентираме во иднината.